за нечи неисполнување, тамо имаше он кога дојде на 15 март, направи некоја наредба да со 5 грешки, значи он ќе истера работници ван водовод. Неговата наредба си го имат, значи и судските органи кои што ние бевме на суд и прикажавме нивниот документ со подпис. Он не се поддржаваше на она својата одлука што ја беше донесено и почна по други терк по линија кој не е со него мора да си замине. Ние сме двојца овде кои што 2 години скоро ќе ги полниме, оддалечени се од работа. Јас имам 32 години во водовод, значи од детинство, ученик на водовод, оддалечено за банална работа, кој што на суд ја добив, затоа што немаше основи, и сега се жалија на апелација. Господинот нити ме знае, директорот, нити примаше луѓе, беше неколку пати кај него побарано да се разговара за што се работи. Тие све на скришти начини ги правија работите кои што не можеше да се дојде до него. Можеше побрзо да се дојде до председателот на држава него кај него, затоа што многу висок човек што нема карактер. Прво е криминалец, човек е што е осудено 2 години условно во објавлjelија, господинот, а он си држи директорско место. Он беше и директор во Велес и таму масакр направи, дојде Скопје сега да го уништи и на национална база. Значи, до сега се истерени најмалку 8 албанци. И над 30 има човек уште 2 години у пензија. Веќе треба да излезе у пензија, а он е оддалечен од работа. За нечитање на водомер. Он и по нивното. Иначе он го добил тоа дека тоа е вистина, тој си ги читал, си ги извршил своите задачи. Ја у водовод за моите 32 години немам ни еден ден боловање. И дојде едно мало дете со 28 години да оддалечи луѓе кои што придонеселе водовод, не бил тој водовод што е сега. Ние со труд сме го донеселе до овој дереже водовод што дошли. Колку има истерано? Па прилично се 10 души. Оддалечени од работа без основа. Со кратки денови, за 2 дена одлуката му е дали од неговата страна. Значи, он има екипа натре направи, кои што му помагат. Значи, кој не е со ВМРО да помане, тие мора да се оддалечи. Тоа е вистина е. И јас сам во СДС, они го приметиле, значи, нашли дека сам јас во некоја друга партија и не оддалечи. Имате ли вие написано нешто, кој е основа? Врачано некаков документ? Не е врачано дека по колективниот договор ја не сум открил некој водомер тамо, сликале тоа безброј на водомер, не сум го нашал јас, а тоа не е на наша надлежност. Значи, има други структури у водовод кои што се надлежи. И самиот народ, кога прави приклучок или нешто друго, или има, значи, основа за да направи приклучок у водовод, значи има служби, не е ние. Ние само проверавме, значи, ние сме контролирале фирми. Јас по фирми сум работел, он по домаќинство. За како водовод станува збор? На фирма, на приватна? На фирма. Во кој дел од градот? Во индустријската зона југ. Дали вас ви беше дадена исписница од еден исписница во друг синдикат, дали сте ги виделе тие бланко листови за кои што обвинуваше? Не, ние не ги стигнавме тоа. Сега е тоа направено во водовод, со некој друг синдикат. Ние сме надвор веќе, али сознаевме дека е веќе сега формирано некој. Истиот синдикат не функционира со години, значи, последните 10 години тоа е катастрофа. Значи, мора да биде нивни човек.
со еден кандидат се излегуваш. И во структурите на водовод. Водовод е мешана фирма со националности од сите националности во Македонија. Тоа е штета со такви луѓе. Со 28 години не може да води фирма. Се знае директор, правилата се во државата се знае. Значи најмалку треба да има 6 години. А он за ниеден месец нема и директно директор. Дали добивте прво нешто написмено па сте оддалечени од работа или тоа се случи како се оддалечите? За 3 дена е таа донесена таа. Прво ја добивте вие врачија па ве оддалечите? Не, јас само ме оддалечија, значи дисциплинска комисија не одлучил ништо за мене. Значи они дада исказите во суд дека они не одлучиле за тоа, одлучиле некој друга екипа. Они поштено си го кажа во судот. Дали за мене, дали за другите колеги, кои што веќе ние сме ја добиле тие. Веќе чекаме и апелација, и тоа сигурно и апелација ќе ја добиеме. Него зашто на толку, после јас 54 години, сега треба да барам работа јас. Па прво законски и уставно, тој нема право да те оддалечи. Може да те казни, ако е веќе си изгрешил. Ама тоа не е така. Па има повише инкасатори, контролори, премостени работни места, значи више контролори нема у водовод, све е направено обични работници. Мојот препоставен што беше у водовод, сега е инкасатор. Рачунајте. Деградирано затоа што не зима книшка од некоја партија. Јас пак ќе кажам, че не се пожитува колективниот договор и законот за работа носи. Затоа дојде до оваа хаварија и при што кажува од приостранување од предпријатието не се задржува на тоа правило според колективниот договор дека мора од таа тричлена комисија да има еден представник од синдикатот. Луѓето у водовод се во тешка ситуација. Не знам, ово е можда е прво што се објавува. Затоа што има значи имаме и ние документи кои што се доставени преку другите партии кои што човекот што прави. Тоа е штета затоа што водовод денес нашата вода во Скопје тоа е злато. Како арапите што го имат нафтата, ние го имаме вода. А ние не знаеме да искористиме. И тоа нестручни лица. Тоа ќе се чудиме некој ден што може да се случи некоја аварија. Со такви луѓе, раководни кадар, тоа е ужас. Тоа е жалосно. Атанасов можеби денес ќе ме види, затоа што никогаш не ме видел. Значи нити ме примал, нити ме видел. Значи ниеден работник не прима у живот. Можеби и новинари не примал. Негде да се слика со нивните новинари. Штета е, детето можеби е занесен. Младо, знаеш како?